Ова е господин Наум, интензивен производител на цреши од Охрид. Ова се неговите 5 тони цреши, собрани и складирани во неговиот магазин. Се уште нема современ магазин со ладелник и принуден е да ги продаде црешите што побрзо. Ова е господин Бурим од Гостивар. 5 години наназад со својот камион откупува зеленчук и овошје од сите краеви на Македонија и ги препродава на кванташки во Скопје. Размислува да почне да работи и извоз на зеленчук и овошје во странство. Ова е госпоѓа Драгица. Заедно со незиниот сопруг Миле пред 3 години отвориле мала фабрика за конзервирање на корнишони, пиперчиња и други видови на зимница. Извезуваат во Хрватска, но убаво би било да имаат клиенти и во другите земји на Европа, Русија и Блискиот Исток. Ова е Олга, комерцијален директор во фирма која увезува овошје и зеленчук во Русија. А ова е Ханс, комерцијален директор на фирма која увезува вино во Германија и другите земји на Западна Европа. И Олга и Ханс знаат дека Македонија е земја на зеленчук, овошје и вино, но од Македонија до сега немаат ниту еден партнер за соработка. Ова се Петар од Кавадарци, Марија од Прилеп и Сабина од Скопје. Петар знае руски јазик, Марија германски, а Сабина италијански и француски. Работат како наставници. Марија после 5 годишна неизвестност едва и стигна до целосно работно време. Сабина работи на половина работно време и нема никакви изгледи да добие решение на неопределено. А Петар ланија изгуби работата. Бидејќи во Кавадарци, веќе во училиштето нема ученици кои сакаат да учат руски. Ова е Емилија. Од пред една година има канцеларија за земјоделски консалтинг. Живе и работи во Струмица. Работи и осигурување на посеви и приватни пензиски програми. Ова е Горан од Ресен. 3 години наназад има веќе добро обучена група на работници кои што вршат пакување на јаболкото за извоз во Русија, Бугарија и Ирак. Но немањето на доволно средства да инвестира во својата дејност го принудува Горан постојано да импровизира. Европските стандарди за пакување и амбалажа за него се само неостварена желба. Но неодамна Олга се сретна со Бурим и веќе направија договор на 200 тони јаболко. Емилија направи соработка со Наум и Горан. На Наум му направи програма за приватно штедење за пензија и проект на ИПАРТ. И наредната година со средствата од ИПАРТ програмата Наум ке изгради современ магазин со ладелник. А на Горан му направи и проект за грант во висина од 50.000 евра неповратни средства со чии што средства Горан изгради современ пункт за пакување со калибратор. И од наредната година јаболката во Преспа ќе се пакуваат по најновите европски стандарди. Драгица и Миле се сретнаа со Ханс и фирмата на Ханс. Покрај вино ќе почне од Македонија да купува и ајвар. Се разбира, Петар, Марија и Сабина на сите други им помогнаа да ги надминат бариерите на јазикот. Петар им помогна со рускиот на Олга и Бурим, Марија им помогна на Драгица, Миле и Ханс, а Сабина пак му помогна на Марио, за кого што не спомнавме дека од неодамна почна да извезува шумски печурки од Македонија во Италија. Но тие живеат на различни места. Германија, Русија, Италија, Македонија и до пред известно време не се познаваа. Се сретнаа на електронски зелен пазар или скратено ЕЗП. Неодамна направија профили на ЕЗП. Веб страницата која можете да ја најдете на www.ezp.com.mk, чија што главна и единствена цел е да прерасне во виртуелен простор каде што ќе можат да се среќаваат сите интереси од областа на земјоделството. Производители, земјоделски задруги, трговци, извозници, увозници, продавачи на земјоделска механизација, продавачи на хемиски препарати, експерти кои со вашата стручност може да придонесете во подобрување на стандардите, познавачи на странски јазици, осигурителни брокери. Станете дел од ЕЗП заедницата, а тимот на ЕЗП ќе се потруди сите вие во вашите дејности да имате само успех. Ве очекуваме! Offer, buy and sell agricultural products from all around the world. Experience the Cyber Green Market now. My Cyber